вас жените и момчињата, цели да потикне и да даде глас на безгласните во насока на креване на свеста за родовото наследство. Дигиталното наследство е исто така вистинско наследство и има влијание во секојдневниот живот. Социјалните медиуми и дигиталните платформи станаа места на злосторство. Жени на интернет, навреди и понижувач сексуални действија без согласност. На глобално ниво, 85% од жените пријавиле дека биле сведоци на онлайн наследство, а скоро 40% го доживеале тоа лично. И проблемот. We are here as part of the 16 Days of Activism campaign against gender-based violence. It is one of the largest human rights abuses in the world. Мило ми е што сме тука во Прилеп. Ова е дел од кампањата 16 дена активизам за борба против родово базирано насилство. Ова е еден од најчестите насилства на светско ниво. We are here in Prilep to discuss challenges as well as opportunities to finally put an end to all violence. Овде сме во Прилеп да ги дискутираме предизвиците, но и можностите конечно да ставиме крај на секој вид на насилство. We need to be in a place where there is zero tolerance for violence against women and girls. Треба да бидеме да живееме во подземје окружување каде што ќе има нула толеранција за насилството кон девојчињата и жените. This is something everyone can be involved in. We need action on behalf of everyone to finally put an end to violence both online as well as in public spaces. Ова е феномен каде што сите заслужуваме и треба да се вклучиме. Треба сите да работиме да ставиме крај на насилството било на интернетскиот простор, така и во живо. You can all participate in this campaign. If you see something, say something. Сите вие може да учествувате во оваа кампања. Ако приметите нешто, ако воочите нешто, кажете нешто. Каква е моменталната состојба во Македонија со интернет насилството? Што е најдобро? What's the current situation in Macedonia regarding to internet violence, online violence? There are a lot of cases of internet violence, which is one of the reasons that this year we've launched the campaign explicitly looking at it. It is not meant to be anonymous, but this is what makes it so easy for people to abuse the internet. Има многу случаи, затоа ја правиме нашата кампања. Насилството на интернет не било обмислено да биде анонимно, но премногу анонимни ситуации имаме и премногу насилство во интернет просторот. Како да се стопира, да се спречи? How to stop? How to prevent it? Everyone can play a role. If you know somebody who is actually participating in this, you can actually tell them that it's inappropriate and to stop. If you see this happening in schools, you need to speak to the children and to the teachers to see what can be done to stop it. Секој може да учествува и да придонесе во ова. Ако знаете некој кој врши интернет насилство, треба да го предупредите и да кажете да прекине со тоа. Ако знаете за пример за насилство во училиште, треба да ги предупредите и да зборувате и со учениците и со наставниците за таа појава да им ставиме крај. Дали жените и девојките доволно го препознаваат ова ново интернет насилство? Do women and girls efficiently and sufficiently detect this feature and how to detect it in a better way? I think almost every woman and girl has been victim of some sort of inappropriate comment, whether it is online or offline. So definitely women and girls feel uncomfortable, then something is wrong. Мислам дека секоја жена или девојка била на некој начин жртва на непримерени коментари или однесување, било во интернетскиот простор, било во вистинскиот живот. Така да тие многу добро знаат да го препознаат овој феномен. Постојат ли мерки со кои државата може да застане и да стави крај на вакво насилство? Are there any measures which the government, the country, can stop or prevent these kind of activities? The government can pass laws, but I do think this is something that teachers and parents need to teach young people what is proper on the internet first. You can also model positive behavior to try and get kids and young people in particular to change. Државата може да донесува, да усвојува закони, но мислам дека главната улога е кај родителите и кај наставниците да ги предупредат, да зборуваат, да работат со децата и да го промовираат доброто наместо лошото односот. I'm Rosana Dujak, I'm the United Nations resident coordinator here in the country. Јас сум Rosana Dujak, постојан координатор на Обединените нации во државата.
Жаклина Гештаковска Аликсовска, програмска аналитичарка во Фондот за популации на Обединетите нации. Би сакала да се придружам кон изјавата на постојаната представничка Дуждак и да подсетам дека насилството против жените и девојчињата не смее да биде премолчено, ниту толерирано и дека, како што соодветно кажа, мораме сите да реагираме, а во државата постојат начини и за превенција и за казнување на сторителите. Иако, за жал, сторителите на онлайн насилство се уште не се доволно казнети, ние сите можеме да придонесеме кон тоа да насилството на онлайн и виртуелното насилство да може да се намали и да престане еден ден. Имате ли податок каква е моменталната состојба? Истражувањата кажуваат дека над 40% жени и девојчиња се соочиле со некаков вид насилство, но во нашава земја немаме спроведено некои истражувања од скоро време. Овие се податоци од пред некое време, но она што го знаеме и случаите кои што се беа многу актуелни изминатиот период покажуваат дека е тоа премногу присутно и дека сторителите на онлайн насилство не се доволно казнети и спречени тоа да го прават. Што зборува искуството од другите држави, како тие се снаоѓаат со... И во другите држави ситуацијата е многу слична, бидејќи се работи за онлайн платформи кои што често пати се во собственишство на мултинационални компании. И начините да се дојде до сторителите, до оние кои што ги организираат овие мрежи, како што беше јавна соба во Македонија, се многу тешки, но сепак постојат начини нашите органи на прогон да дојдат до вистинските лица и да тие ја се соочат со правото и законот. Дали знаете како е соработката со полицијата наша и... Од нашите сознанија соработката постои, но верувам дека сите ние како граѓани можеме многу да направиме, да го пријавиме и да го стопираме. Извинуваме, но ваше лично мислење. Најновите состојби во компанијата Свишери ги заедно за новиот собственик, кој ги реактивираше порано забранетите Twitter налози на поединци кои пропагираа насилство, омраза и тоа. Дали тоа може да може ситуацијата во Октомбор? Не би можела да коментирам за конкретното прашање за кое што го поставувате, но верувам дека сите тие начини на кои што онлайн платформите треба да ги штитат и приватно на учесниците во таков тип на диалог може да се зајакне. Кои се вашите препораки? Најпрво да се едуцираме што значи да се биде, да се има профил на некоја онлайн платформа. Второ, да имаме начини да ги заштитиме нашите лични податоци, фотографии и оно што се однесува за нашата личност. И трето, секогаш да го пријавиме нападот на нашата личност, односно, било да е тоа навреда или директна закана, споделување на фотографии или лични податоци, мораме да го пријавиме во полиција, во државните институции, меѓу другото и центрите за социјална работа и граѓанските организации. За жал, процентот на пријавување воопшто на родово засновано насилство е низок, а на насилство на онлайн платформите уште понизок. Тоа се бројат на прсти тие случаи, но што е понекогаш и по загрижувачки е тоа што за да се дојде до судска разрешница е потребно долго време. Тука можеме да делуваме за да се охрабрат сите оние кои што доживуваат насилство да го пријавуваат.